Кога се појави втората генерација на Фабија, на купувачите им беше понудена рационална опција. Со технологија идентична со Volkswagen Polo, Фабија покажа колку толку автономен изглед. Поминаа 3 години од нашата првична средба со Фабија, а сега на тест ја имаме редизајнираната изведба. Предмет на рестайлинг е предниот и задниот дел. Кога ги гледам елементите кои се сменети, односно освежени, не можем да го наречам ова рестайлинг, туку едно благо освежување на изгледот на Фабија. Тоа се однесува на маската на ладилникот, долниот спойлер кој е интегриран со браникот и нешто поинаквиот распоред на светлата. Истото се однесува и за задниот дел. Да видиме колку Шкода се потрудила да ја смени Фабијата во внатрешност. Амбиентот во внатрешноста не е многу сменет. Сменета е малку графиката на инструмент таблата и додадена е оваа горна ладица која има своја употребна вредност. Што се однесува до опременоста, нивоата на опременост се исти. Ние имаме на тест Фабија Ambient со 1,2 литрен ХТП мотор. Едно само ме збунува, покрај богатата серијска опременост која е сосема солидна за овој тип возило, има и дополнителна опременост. Тоа е висинско прилагодеви предни седишта, кое чини 50 евра, трет наслон за глава 30 евра, радио CD со MP3 плеер 165 евра, металик боја 314 евра. Стартната цена од 10.750 евра е зголемена на 11.329 евра, токму поради дополнителната опременост. Исто така, доколку сте пушач, имате опција пакет за пушачи, кај што содржи запалка и пепелник. Затоа треба да се доплатат 20 евра. Но, иако оваа кола го има тој пакет за пушачи, никаде не можем да ја најдам пепелјарата. Општо познато е дека пушењето е штетно по здравјето и затоа импортерот на свој трошок, без никаква доплата, има ставено дури 2 налетници дека е забрането пушењето. Моторот е од генерацијата на 3 цилиндраши со зафатнина од 1,2 литри, но посилен од претходникот за 7 коњски сили, означен како ХТП, што значи дека дава поголема перформанса при висок број на вртежи. Вкупната тежина на празно возило од 1105 кг агрегатот добро ја задвижува. Трите цилиндри имаат зафатнина од 1198 кубни сантиметри, од каде се произведуваат 70 коњски сили при 5400 вртежи во минута. На заклучокот дека овој двигател е наменет за посмирени возачи, се придржуваат останатите параметри. 112 Нм при 3000 вртежи во минута и долгите 14,9 секунди за постигнување на 100 км на час од мирувачка позиција не може да се пофали со посебни перформанси, но сосема е доволен за непречено возење на секакви патишта. Во тестот просечната потрошувачка изнесуваше 7,7 литри и тоа со возење на секакви услови од автопат до стрмни планински патчиња. Единствени критики се однесуваат на забрзувањето кое не е силна страна на моторот и немирното работење во место кое е неизбежна појава кај сите мотори со 3 цилиндри. Во текот на возењето вибрациите се намалуваат и не се чувствуваат, а однесувањето на севкупните склопови на Фабија е повеќе задоволително. На автопат ја забележавме крајната брзина од 160 км на час, за која подпирањето е подготвено. Фабија одлично се однесува до 140 км на час и таа брзина би ви ја препорачале како доволна. Тогаш моторот не е бучен, имате потполна контрола над возилото и што е многу важно, удобноста е поголема од очекуваната. Автомобилот едноставно не заморува.
Најмладиот член на семејството Volkswagen досега добро извршуваше својата задача со претходниците кои дрско конкурираа на корејските производители. Но треба да се има едно во предвид, а тоа е дека Шкода Фабија е квалитетен производ. Производителот верува во својот производ и оптимистички гледа во иднината, која треба допрва да ги повтори високите бројки забележени на европскиот пазар. Впрочем, севкупното семејство Фабија бележи одлична продажба на западните пазари, каде купувачите не се оптоварени од знакот на хаубата, туку рационално ги согледуваат фактите кои пак се на нејзина страна. Со Шкода Фабија успеавме да поминеме 1250 километри и за таа дистанца потрошивме просечни 7,7 литра. Фабија е технолошки близнак со Volkswagen Polo. Тоа значи дека има добра механика, солиден дизајн и квалитет и нормално се наметнува прашањето што не достига на Фабија. Едноставно, не и достига како прво возбудлив дизајн, бидејќи премногу е рационално дизајнирана, второ, нешто пониска цена, а со овие два елементи таа многу добро ќе може да се бори со остатокот на конкуренцијата, бидејќи сегментот во кој учествува Фабија е еден од најоптеретените сегменти во автомобилската индустрија.